кажам дека на секој начин се гледа да се ескивираат отворените листи, да останат затворени листи, затоа што со затворени листи се остава можност да се зарови државата. И сега, еве, ќе ви кажам на кратко што е поентата, која е разликата помеѓу отворените и затворените листи. Најкратко што можам, макар што тоа е толку широка тема што можеме да ја расшириме на денови да збориме. Практично, овој, со затворени листи, лидерите на партиите, претседателите на партиите, според сегашниот изборен закон, треба да ги одобрат со потпис изборните листи и да ги достават до Државната изборна комисија. Тие листи практично ги одобруваат самите, ги составуваат самите, тоа е, значи, законска можност која што им се дава и тука постојат огромни можности за злоупотреби на тоа законско право, од кои